И при тоа да не забораваме уште една работа. А религијата е основа за сите тоталитарни општества. Значи, оние тотени, оние верувања во еден замислен идол и така натаму и така натаму, за повестите. Дали тој Бог е голем, велик, возвишен? Или се работи за некој Бог кој не е таков? Колку што знам, Богот од Стариот Завет е де-факто тој едниот, заедничкиот. Не де-факто, според книгите. А добро е што си па на крај. Тоа религијата добро го знае, бидејќи крајната инстанца е битна. Не де-факто. Леве, јас сум атеист, например. Оке, тогаш не. Би реков, кај си во Жирска? Не де-факто. Но и помеѓу порталите на албански јазик, например, едните пишуваа за вас дека не сте верник. Ја не сум религиозен, мојот син, мојата прва жена се многу религиозна и тоа, ја баш многу не го разбирам. Не де-факто. Еве, јас сум атеист. Јас имам право да кажам дека сум атеиста, она што би рекле disbeliever, јас сум атеиста. Од друга страна, Дарвин реков, јас ќе се повикам на Дарвин. Јас се повикувам на Дарвин, немојте ве молам цело време на Библијата. Не де-факто. Бог не постои, по твое. Во ред, кога ќе го изнесеш доказот на маса дека Бог не постои, јас ќе речам браво. Ако го изовој, јас имам поинаков став. Јас верувам во Бог. Зошто? Затоа што тоа е моје право, апсолутно. Зашто да не верувам? Верувам во Бога. Јас религијата и покрај тоа што не сум верник, секогаш сум размислувала за тоа дека треба да шири хуманост, треба да шири разбирање меѓу луѓето. Слепата послушност нека си ја тераат монасите, оние кои се религиозни луѓе и така натаму, ние кои живееме во светот, мораме да се сомневаме во се. Some faces that day will be bright, laughing, rejoicing at the good news. And other faces that day will be stained with dust. Darkness will cover them. Но не може темнината да ја победи светлината. Светлината ја победува темнината. Не де-факто. Chapter 12. Righteous art thou, O Lord, when I plead with thee. Yet let me talk with thee of thy judgments. Wherefore doth the way of the wicked prosper? Wherefore are all they happy that deal very treacherously? Thou hast planted them. Yea, they have taken root, they grow, yea, they bring forth fruit. Thou art near in their mouth, and far from their reins. But thou, O Lord, knowest me. Thou hast seen me and tried mine heart toward thee. Pull them out like sheep for the slaughter, and prepare them for the day of slaughter. How long shall the land mourn, and the herbs of every field wither, for the wickedness of them that dwell therein? The beasts are consumed, and the birds, because they said, He shall not see our last end. Не де-факто. Значи, на ниво на лична верба немам никаков проблем. Јас навистина знам луѓе кои го нашле Бога и кои биле пркосни и гневни и кои одеднаш станале меки, смирени со они сјај у очима. И тоа е сосема во ред. Не де-факто. Cursed be man. How ungrateful he is. From what thing did he create him? From a tiny drop he created him, and then fashioned him in due proportion. Then he makes the path easy for him. Then he causes him to die and assigns him to his grave. Then, when he wills, he will resurrect him again. No, but man has not done what he commanded him. Then let man consider his food, how we pour forth water in abundance, and we split the earth into fragments, and we cause grain to grow there, and grapes and green fodder, and olives and date palms, and gardens dense with many trees, and fruits and herbs. Не де-факто, според книгите.